66-годишниот Ристо Мицов е еден од илјадниците бегалци од Егејска Македонија. Родното огниште, селото Турија, Леринско, го напуштил на 6 години. Во 1968 година од весник дознава дека му е одземено државјанството. Образложението било дека работел против националните интереси на Грција. Покрај на семејството Мицови, државјанството им било одземено уште на шеесетина луѓе, сите од Леринско. Не ја знам причината, само преку весник разбравме дека ни е одземено државјанството. Јас мислам дека државјанството ни е одземено бидејќи ние да не се враќаме во стариот крај и да не можеме да си ги бараме имотните права. Долго време Мицов и останатите на кои им било одземено државјанството имале желба да ја дознаат точната причина за оваа одлука, но никогаш не успеале да стигнат до соодветните грчки институции. Сме сакале, не сме можеле да бараме. Не можеше никако да се пријде до таму. Мицов до ден денеска никогаш не се вратил во својот роден крај. Не ја знае ниту состојбата на својот имот. Вели дека се откажал од сѐ кога му рекле дека треба да се напише како Грк, доколку сака да оди таму. Прво не можев да одам, бидејќи не ме примала, а друго и самиот не сакав ради некои работи што требаше да се пишам како Грк. Истата судбина како Ристо Мицов ја делат уште многумина, чии корени се од Егејска Македонија.